Штип го поништи тендерот за бесплатен превоз на ученици. Причината се високите цени кои транспортните компании ги понудиле на општината. Поради ова, локалната самоуправа се одлучила тендерската постапка да ја повтори. Во моментот општина Штип е во процес на распишување на нова постапка. Во меѓувреме, поради итноста која произлегува од природата на предметот на набавка, е спроведена постапка со преговарање од причини од крајна итност. Постапката која се спроведува за овој тип на услуга завршува со склучување рамковна спогодба, согласно која во текот на важноста на истата, секој договорен орган склучува посебни договори со економските оператори. Информираат од општина Штип. Проценетата вредност на постапката за период од 2 години, согласно општинскиот план за јавни набавки, изнесува 16 милиони денари. Од општината забележуваат дека цените за превоз до одредени дестинации е иста како авионски билет до некоја европска метропола, поради што дел од линиите досега не функционираа. За релацијата Штип Парналија Кучица, транспортните компании првично плаќале по 7000 денари од ден. Сепак, по долгите преговори со превозниците и итноста учениците да присуствуваат на настава, до завршување на годината за оваа релација, општината ќе плаќа по 3250 денари на ден.